Младиот штипски тренер Иван Варадиновски во новата сезона ќе има нов предизвик, откако се договори да го презеде второлигашот Новац и да го води како шеф на стручен штаб во новата сезона во Втората македонска фудбалска лига. Варадиновски на тренерското столче на Новац доаѓа од редовите на Кожув, тим кој го водеше и минатата сезона и успеа да исполни целта, опстанок во Втора лига. Пред младиот тренер од Штип ќе следува еден посериозен предизвик, бидејќи Новац, кој минатата сезона заврши на седмото место, имаше директен опстанок, а со тој најдобар резултат во последните десетина години. Покрај опстанокот ќе сака и висок пласман, односно атак на позициите во горниот дел од табелата. Новац во минатото играше и бара за влез во Прва лига против Шкупи, но не успеа да направи историја откако клубот загуби и остана во Втората лига. Инаку Варадиновски како најдобар резултат го има третото место со Детонит Плочковица во Втората македонска фудбалска лига и играше бара за влез во Првата македонска фудбалска лига против Скопски Вардар, кој го загуби во Струмица. По влезот на големиот спонзор во Новац минатата сезона, многу работи се променија во овој клуб, кој што започна да ги подига стандардите, а со ангажманот на младиот тренер Иван Варадиновски, Новац ќе оди кон што подобри резултати во иднина. Во следниот период Варадиновски ќе треба да го претстави својот план за подготовки, пријателски натпревари, но и ангажман на засилувања.